дополнително околу 50 на се во процес, затоа што имаме голем дел од законската регулатива која што е во трудовото законодавство, тоа се безбедност и здравје при работа и новиот закон за работни односи кој што го работевме заедно со стопанските комори и голем дел од оние барања кои што се поставени во белата книга веќе се адресирани во новото законско решение. This meeting is very important for us. Ова состанок е одличен за нас, доаѓа во сосема право време. Одличен одговор, одличен момент за тоа што сите го тука да го поскија пржинскиот договор дека парламентот е на пауза, но затоа пак глобалната економија, економијата во Македонија не се на пауза и не запира бизнис секторот во Македонија, за него нема пауза. Работиме на две иницијативи. Првата е Македонија има неповолност во врска со царините. А вториот проблем со кој што, за кој што разговараме е тоа што во Македонија се одливаат кадри, се изселува населението, а со тоа и работата сила.